Благодарение на вредната работа на младите спортисти од Крива Паланка и залагањата на тренерите, еден малку подзаборавен спорт успеа да се крене, а досега веќе одбележавме и значајни постигнувања на екипите од локалниот клуб. Во пресрет на стартот на лигата во одбојка се дружевме со членовите на тимот кои во младинските, женски и машки државни надпреварувања успеа да се вмеша и во самиот врв. Како и да е, одговорните нагласија дека составите напредуваат низ возрастните групи, а со тоа и квалитативно. Затоа секоја надпреварувачка кампања е интересна. По неколку одиграни рунди во турнир системот повторно бевме на тренинг, додека главниот стратег на клубот Жаклена Јовановска потенцираше дека во оваа сезона најголеми очекувања има од пионерките кои што се надпреваруваат во младинската лига. Искрено јас сум презадоволна од овие девојчиња, бидејќи тие се некаде 3 години, веќе некои имаат и 4 годишен тренажен процес. Најбитно ни е да влеземе во тие 8 и се бориме да влеземе во тие 8. Реално имаме големи шанси, значи и оние звучни имења во одбојкарските, да речеме, кругови што се во Македонија, значи ние се држиме со нив. Релативно и да кажам дека се паднавме во доста тешка група. Јанта Волеј кој е минатогодишен првак во оваа категорија и Фит Фан Волеј кој е четврти во претходната година во Македонија, така да имаме шанси, имаме победи и се надеваме. Малку поискусните девојки имале бројни други обврски. Нивните врсници годинава собираат искуство во квалитативен ранг далеку подобар од нивниот, затоа овие девојчиња ја бранат честа на тимот. Досега успешно, бидејќи пред турнирот кој одлучува имаат одлични шанси за да ја исполнат целта. Пласман меѓу 8-те најдобри од вкупно 20 екипи. Ривалите во групата на младите одбојкарки се добри, скопските тимови Јанта Волеј, Планет и Фитифан, како и составот од Прилеп. Решавачкиот турнир е на 9 март и Јовановска вели дека пионерките имаат одлична можност да се најдат во четвртфинале. Кажа се сретнавме некаде октомври, мислам претходната година и од тогаш па до сега, значи доаѓате на кога одигравме предпоследен турнир. Нашите екипи значи беа во гости во Скопје, каде што се одиграа 6 утакмици, а нашиот клуб одигра 2 утакмици, каде што одвојува една победа и еден пораз, меѓутоа тесен пораз со 2-1 во сетови, кој што ни донесе тој сет ни донесе плюс 1 бод. И имаме уште еден турнир, последен турнир, каде што ќе одлучува, значи тој турнир кои 8 екипи ќе влезат во најдобрите во Македонија. Овие девојчиња што сега ги гледате, значи се надпреваруваат во младинска лига пионерки, каде што има на државно ниво 20 екипи и овој последен турнир што реков ќе се одржи на 9 март, ќе одлучи значи кои 8 најдобри екипи остануваат, кои 12 ќе испаднат и ќе заврши за нив надпреварувањето. Од тренингот и атмосферата во која што работат може да се донесе заклучокот и младите надежи самоуверено и во одлична форма ќе се представат на турнирот. Поразговаравме со две од нив кои што ни ги кажаа своите очекувања за дуелите. Имавме доста надпревари, имавме и победувавме и губевме и така се надеваме на победи. Задоволна си од досега што имате остварено? Да, задоволна сум, можевме и подобро, но се надеваме дека ќе влеземе во 8-те најдобри. Има ли некој ривал кој што ви е најтежок, кој што не ви лежи? Очекувате ли да изненадите некого на последниот турнир на 9-ти? Па се надеваме, имаме доста јака конкуренција, Јанта Волеј, но се надеваме. Значи, како што може да заклучите, иако тимот е составен од девојчиња до 16 години, безмалку сите тренираат по 4 сезони и со искуството кое го имаат, ќе се обидат да остварат уште големи подвизди за нивна возраст. Сезонава Федерацијата сите турнири ги смести на терените на ривалите, меѓутоа девојчињата знаат дека имаат поддршката од нивните сограѓани и преостанува да се покажат во најдобро светло.